Смејко во тажната земја. Живееше едно малечко весело дете во едно малечко градче. Беше сосем само. Им помагаше на сите занаетчии наредени во тесната уличка на градчето. На самарџијата му донесуваше дрва за самарите, на ковачот му го дуваше мевот и му ги распалуваше јаглените, на кацарот му ги полнеше каците со вода за да ги испроба да не течат, и од утро до вечер детето работеше. Тие му даваа по парче леб и така се прехрануваше. Иако вршеше тешка работа, детето никогаш не се жалеше. Беше весело, многу весело. Највеселото дете во малото градче. Од дуќан до дуќан ѕвонеше неговиот глас полн со ведрина. Грагореше како планинско поточе. Се лееше како звук од сребрени струни. Лицето секогаш му беше насмеано како јаболков цвет. Поради тоа, сите го викаа Смејко. Со години им помагаше на мајсторите и растеше. Кога порасна толку за да свати дека целиот живот детето не може да остане дете, Смејко се замисли. Сите луѓе си имаат по нешто. Еден си има кожарско дуќанче. Од кожите прави опинци. Опинците им ги продава на селаните, тие му даваат млеко, сирење, жито и тој живее. Друг си има тесла, со неа ги делка дрвата, прави каци и си ја прехранува челадта. Трет си има нива, два вола, ора, сее, копа и на крајот куќата му е полна со житце. А јас немам ни куќа, ни дуќан, ни нива, јас ја имам само смеата. Смеата навистина ја сакаат луѓето, ги развеселува, им ги разведрува срцета, ама за неа никој не дава ни пари, ни леб. Значи, редно е веќе да мислам на дом. Едно утро Смејко ги посети сите свои пријатели на кои им помагаше и им рече: „Збогум, добри мајстори, јас ќе тргнам по светот да барам живеачка. Кај вас не ми беше лошо, ама срцево ми копнее за непознати земји и јас морам да видам што има зад нашата планина.“ Сите мајстори се собраа да го испратат до крајот на малото градче, зашто Смејко не сакаше ни да чуе за останување, иако го молеа да остане. Кога дојдоа под големата круша на ритчето, застанаа. Пријателите Смејкови тажно се разделуваа од својот весел помошник. Едни му пожелуваа среќен пат, други да си најде убава невеста, трети таму каде што ќе остане да живее, нека има многу среќа и многу овци. На крајот му подадоа една торба полна со јадење и Смејко тргна направо низ планината. Дење патуваше низ планината, пеејќи си весели песни, а ноќе легнуваше под големи дрвја да се одмори. Планината беше голема и на момчето му се чинеше дека никогаш нема да ја изоди, но поради таа помисла не го губеше веселото настроение. Како и да е, еден ден секако ќе види луѓе. Храната од торбата веќе беше при крај, но и поради тоа Смејко не се тревожеше. „Во толку голема планина, ако нема ништо друго, барем печурки ќе најдам. Ќе ги испечам и пак ќе се заситам“, си мислеше и продолжуваше да патува. Заедно со него патуваше и неговата песна. Таа го бодреше, го долеваше со сили, го насрчуваше и му внесуваше надеж. Шест дни и шест ноќи Смејко ја одеше големата планина, а рамница никаде. Напладне излезе на една широка зелена полјанка и тогаш почувствува силна жед. По полјанката имаше многу зрели јаготки и тој убаво се најаде. На крајот на полјанката најде и кладенец. Неговата вода беше бистра, студена. Кога се напи од неа, почувствува како сосем да му исчезнал заморот од долгото патување. Само што го продолжи патот, под една бука Смејко најде старо дрвено шупелче. „Сигурно некое овчарче си го заборавило тука“, си помисли и го зеде. „Ако го сретнам патем, ќе му го дадам.“ Одеше така момчето и свиреше, а звуците од старото дрвено шупелче се разнесуваа низ сета гора наоколу. Лисјата покрај патот трепереа. Тревата се брануваше, а потоците повесело клокотеа. На седмиот ден, големата планина остана зад грбот на веселиот патник. Пред неговиот поглед пукна непрегледна богата рамница. Смејко се зарадува. Ќе појдам во првото село и убаво ќе се одморам, си помисли тој, а ако ми се допадне, можам засекогаш да останам во него. Во нивата покрај патот, еден орач бавно чекореше по своите волови, а главата му беше ниско наведната. Му се доближи Смејко и го праша: „Добар човеку, далеку ли е селото?“ Орачот ги крена тажните очи кон Смејка и тихо му одговори: „Селото е зад реката, зад оние врби што се гледаат.“ Одеше патникот меѓу богати плодни ниви. Нозете му газеа по крупни прекрасни цвеќиња, какви што не видел во своето мало градче, и од сето тоа беше многу задоволен. На една ливада виде големи стада овци. Овчарчињата седеа на крајот од ливадата и беа многу тажни, само што не заплакале. „Што ви се случило, добри деца?“ ги праша Смејко. „Ништо“, му одговорија децата. „Ами, зошто сте толку тажни?“ пак ги праша. „Не знаеме“, рекоа децата. Смејко многу се зачуди и го продолжи патот кон селото. Покрај брегот на реката неколку жени переа. Смејко забележа дека и тие се тажни и ништо не им проговори. Кога влезе во селото, виде дека е богато, но по портите седеа белобради старци, сите длабоко замислени и тажни. Тој ги поздравуваше, ги прашуваше де за ова, де за она, но тие му одговараа тихо, под нивните гласови полни со тага. Нивните очи беа полни со тага. Кај тие луѓе сѐ беше тажно. Смејко го остави првото село и тргна низ рамницата со надеж дека ќе најде на весели луѓе. Во второто село ја најде истата слика. „И во првото, и во ова село луѓето се тажни“, им рече Смејко на двата млади косачи што ги виде на една ливада. „Зошто е тоа?“ „Таква е цела рамница, непознат патнику“, му рекоа тие. „Целата наша земја е тажна.“ „А зошто тагувате?“ „Не знаеме.“ Смејко уште повеќе се зачуди. Тажни се, а не знаат зошто се тажни. Во третото село реши да преспие. Му пристапи на еден старец што седеше во дворот, чувајќи го од кокошките житото што се сушеше, и му рече: „Дај ми нешто да работам, колку да си го платам парчето леб. Оддалеку патувам, гладен сум.“ Старецот му даде да се најаде. На тргнување Смејко му се заблагодари и го праша: „Зошто се тажни луѓето во оваа земја, дедо?“ „Затоа што ја загубивме песната“, одговори старецот. „А веселбата доаѓа со песната. Ете затоа.“ Му стана мачно на Смејко поради тоа што сите луѓе во таа земја се тажни, а ни самите не знаат зошто. На свечерување седна во сламата покрај едно гумно и се замисли. Долго мислеше, ама ништо не смисли. Најпосле од торбата го извади најденото старо шупелче, го доближи до устата, дувна во него и веселата мелодија се разлеа на тажното село. Занесен во свирката, Смејко ги сменуваше прекрасните тонови. Топлите звуци се растрчуваа насекаде, тие допреа и до ушите на луѓето. Па еден по еден се собреа на гумното. На нивните лица расцутуваше насмевка. Низ срцата им потечуваше радост, ведрина им струеше низ зградите. Бидејќи луѓето пристапуваа сосем тихо, Смејко не ги забележуваше. Тој свиреше цела ноќ, зашто и нему му се допаѓаше мелодијата од старото дрвено шупелче. Изутрината, кога сонцето повторно го послати гумното, Смејко не можеше да му се начуди на она што го виде. Илјадници старци, старици, луѓе, жени и деца го беа опколиле. Сите тие беа весели, им трепереа лицата од радост, смеата вриеше на нивните усни. „Ова е момчето што ме праша каде се наоѓа селото“, весело им раскажуваше орачот на оние околу него. „А нас не прашуваше зошто сме тажни“, се кикотеа овчарчињата. „Мене ми побара работа за да го заработи парчето леб“, раскажуваше старецот и брадата му трепереше од смеа. „Прекрасно момче“, велеа девојките голтаејќи го со очи. Тогаш пред Смејко застана еден многу стар човек, најстариот старец во земјата. Го погали по главата и му рече: „Ти ја изгони тагата од оваа убава рамница, од нашава земја. 90 години живеам во тага. Многу од нас и заборавија дека некаде воопшто постои песна, веселба, свирка. Ти ја пронајде загубената мелодија, моето загубено шупелче. Ова шупелче? праша смејко. Да, тоа шупелче, продолжи старецот. Јас имав 10 години кога свирев на ова шупелче, пасејќи ги овците во планината. Тогаш моето стадо го нападнаа разбојници и ни една овца не вратив во трлото. Бегајќи пред гладната глутница, си го загубив шупелчето. Оттогаш поминаа 90 години, добро момче. Наплодив поголемо стадо овци, но жалев за шупелчето. Во него беше душата на овој народ, во песната и во свирката негова. Од кога го загубив, запре песната. Секна веселбата, се натежив и јас и мојот народ. Секаде го барав загубеното старо дрвено шупелче. Го барав и јас и сите мои врсници што знаеја за него и што чувствуваа потреба од неговата животворна мелодија. Се до овој миг не го најдовме. А сега, одненадеж, ти ни го донесе. Ти ни ја врати насмевката, ни ја врати љубовта и убавината. Од денеска нашиот живот е весел и полн со песна, со радост. И навистина, сите насобрани беа весели, радосни и насмејани. Смејко сакаше да му го врати шупелчето на старецот, но тој му рече: „Не, ти го најди и тоа ќе биде твое. Нам ни се доста неговите прекрасни звуци.“ Од тој ден Смејко остана да живее во куќата на добриот старец. Бидејќи старецот немаше деца, Смејко стана негов син. Имаше богата земја што раѓаше многу плодови. Имаше големи стада овци и беше многу задоволен. Потоа се ожени за најубавата девојка во рамницата. Смејковите пријатели од малото градче седум дни и седум ноќи патуваа низ големата планина за да ја прослават свадбата на својот некогашен весел помошник.